едностамбен објект со 2 нивоа подрум, приземје и 8+1. Со негде подрумска површина од 1400 квадрати, а негде 800 и кусур квадрати се стамбениот дом. Да, друштво со ограничена одговорност до ОЛ. Значи ЗСФ може да е на едно лице, може да се повеќе собственици на таа работа. Значи инвеститор на оваа градба е ЗСФ, компани ДОЕЛ, кој се бави со изведба на вакви објекти. Има изградено во Скопје неколку објекти, наводно има еден комплекс изградено, млечен ресторан во Чаир Веро и Рамстор се негова инвестиција. Сега овде во Карпуш се работи овој стамбено деловен објект. Инвеститорот, проектантот е ГМС од Скопје, Оливера Мојсова. Она е собственичка на тоа сега, што не значи дека и она ги проектира. Значи, она е собственик, тоа си има екипа тамо кои што работат на проблематиката. Исто повеќегодишна соработка имаат со овој инвеститор, значи релативно веројатно се задоволни едни од други. Не знам, пошто ја прв пат сум дел од екипава на овој објект. Значи, инвеститорот го кажеме, проектантот го кажеме, инвеститорот си прави договор со изведувачите. Може да биде еден да му даде цела работа, може, ако сака повеќе да работи, сам поединечно за секоја позиција да си бира свој подизведувач. Ама во сета оваа работа, од рамките на безбедноста на објектот, значи која е сега исто се потенцира да е, поарно е да си даеш еден изведувач, пошто целата одговорност околу безбедноста и координацијата на работа ја презема главниот изведувач. А од документација што водите? Сега ние, пошто сме од страна на инвеститорот, главна основа ни е проектот да го разгледаме, сите грешки да ги најдеме и да водиме ЕСАП. Реализацијата на проектот, на квалитетот на изведбата, да биде што поуспешно, поквалитетно изработено. Тоа не е основна работа. Ние сме дел од инвеститорите, значи ко надзорна служба. На објект го даваш дел од проектот, дневникот го водат изведувачите, што ние го контролираме и тука ние запишуваме забелешки, незадоволства. Викањето ни е... Тоа не е наша работа. Тоа не е наша работа, пошто од секој од подизведувачот бараме динамички план. Што сите тие се врзани со одредени рокови на градба. Значи не е мој јас да му кажем него донеси 50 луѓе. Не, тоа е... Не, тоа кога јас би бил во екипата на изведувачот, па ќе си вода месеп денеска колку луѓе мислам, значи ние сме од страна на инвеститорот. Динамички планови си има одредени рокови, ние ги пратиме роковите, притискаме. Значи во званична комуникација ние немаме право да се мешаме на тој дел, со колку луѓе ќе работи. Тој може да ја постигне динамиката и со 15, може и со 30. Значи, нас не интересира квалитетот на изведбата и динамиката во работата, што во овој случај баш не е. Каснат малце, па ние повеќе притискаме тука. Исто на подизведувачи. Инвеститорот нема ништо. Од механизација имаме едно скипче овде, не комбинирана машина која утовара копа прави, едно мало машинче. Да, затоа се вика комбинирка. И ископ и транспорт, нешто така низ градилиште. Тоа е ваљак, за да го наби ова насипот. Се набива, пошто таква ни е конфигурацијата, тамо мора луѓето рачно да го носат. Па малце ко кинези сме сега тука, малце се враќаме со времето и мора со колички да се носи, пошто не може да влезе, не дозволува просторот, висината, имаш канали од топлификација, значи имаш електрика, каблови, себе и т.д. Тамо кај што не дозволува, па златниот добар човек количката и ќе работи. Немаш. Значи без човекот технологијата се технологија, ама човекот треба да ја нахрани, да ја среди. Значи тие се основни податоци, момци, јас ви благодарам, се надевам дека... Ние вас ви благодариме. Не, мене ми е задоволство кога има некој да се заинтересира, пошто Македонија живееше од градежништвото, сега за овие 20 години нема ни Г од градежништвото. Се надевам дека овие помлади